Општина Кочани и во наредната 2016 година ќе одвои финансиски средства за финансирање или поддржување на проекти и манифестации од областа на културата. Во програмата за култура за 2016 година, донесена на последната 39-та седница на Советот, ќе бидат наменети средства во износ од 2 милиони и 865 илјади денари, пред се за финансирање на манифестации и проекти. Манифестации и проекти од областа на културата во организација на општината, кои се влезени во програмата за финансирање, се Деновите на Кочанскиот ориз, кои идната година се одржуваат по 25-ти пат, празнувањето на Петровден, празникот на градот со Духовната академија, потоа манифестацијата Топол културен бран, Меѓународната детска ликовна колонија Свети Пантелеймон, Меѓународниот ден на ромите и новогодишниот концерт на Музичкото училиште Ристо Јуруков. За оваа намена се планирани средства во износ од 1 милион и 295 илјади денари. Општина Кочани и наредната година ќе даде поддршка на проекти за други институции, здруженија и граѓани и поединци кои реализираат културни содржини од интерес на локалната заедница, за што се планирани вкупно средства во износ од 650 илјади денари. Поголема сума на пари, 720 илјади денари, се планирани за издавачката дејност и промотивни материјали на општината Кочани за 2016 година. Општината со свои средства ќе учествува и во делот на инвестициите за одржување на објекти и набавка опрема во културата.